Лека ноќ! Се надевам дека убаво си поминавте за 1 мај. И тие што ве отпуштија, а бога ми и тие што допрва ќе ве отпуштат со новите мерки. И се што е во духот на работничките права. А еве што сработивме ние во вчерашни. Дознаваме како греганите славеа 1 мај за време на корона. СД! ВМРО! СД! ВМРО! Ексклузивно! Вчерашни премиерно со приказни со животни, или накратко кажано, басни. Освен басни, повторно и афоризми. Земјата се врти околу сонцето, луѓето се вртат околу парите. Како се станува практичен во само 3 чекори? Ја инсталираш Компеј. Активираш и плаќаш со својот мобилен. Компеј од Комерцијална банка. Твојот мобилен паричник. Уште една препорака од Комерцијална банка за уште поголема практичност. Во промотивниот период до 36.2020, бесплатно дигитализирај до 2 Mastercard картички. За повеќе информации обратете се во Комерцијална банка. Секојдневно се стремиме да ги оствариме целите кои ги поставуваме. Преку нив го трансформираме нашето однесување и односот кон околината. Веруваме дека промените се есенцијален дел од процесот на создавање квалитет. Токму затоа го креиравме новиот дизајн на Магнезиум 400 Plus B комплекс за секојдневна употреба под брендот Multi Essence. Multi Essence е нашиот влог за здраво секојдневие од Алкалоид. Твојот прв избор. Брилијант. Водечко масло за јадење според потрошувачите во Република Македонија. По сите карактеристики. Природниот екстракт од канабис со CBD ја детоксицира, хидрира и регенерира кожата. Канабо. Иновативна формулација за нега со природен екстракт од канабис. За здрава и сјајна кожа. Короната го подели народот по разни основи, не дека некогаш не бил поделен. За некој донесе неправди, а за некој привилегии. А ние како вчерашни сме тука да ги наброиме. Ацо, читај ги. Владата донесе измени во мерките. Имено тие што добиваат неповратна помош може да отпуштаат како измена на мерката за помош за одржување на работните места. Посебни мерки за самопработените и малите предпријатија, како најзагрозени, шипак. А кладилниците што побргу да почнат со работа, затоа што тие вработуваат 6000 лица. Но кладилниците отсега да работат и на онлайн битинг софтвер, како би се намалил бројот на вработени во физичките објекти. Владата им помогна со 120.000 на факултетите за религија на ИВЗ и МПЦ, но ги остави учениците и студентите во неизвестност како ќе ја завршат учебната година. Тие најавуваат дека допрва тоа ќе се решава, зошто приоритетни се протоколите за свадби. Е, стварно, доста ми е се изморив од ова. Режија, дај пушти еден джингл. Драги гледачи, на радост на сите сведочевме како оваа недела правдата конечно почна со работа. Многу фолдери со предмети седеа со години запрашени во Уставниот суд. Но Уставниот суд оваа недела го засука ракавот и почна брзо да се враќа на голема врата и сите едвај чекаме да стигне правдата. Уставниот суд прво се фати со решение за одлуката функционерите да примаат минималец во наредните 2 месеци, со која сите суди, пратеници, антикорупцијски функционери беа дискриминирани и турнати на работ на екзистенцијата. Зошто од гладни луѓе да бидеме уште погладни, народски кажано, за оваа ранлива група на сиромашни суди, антикорупционери и пратеници, ако примаат минималец само 2 месеци, Сингапурскиот универзитет предвидува и да изгубат по дури една викендица или, не дај Боже, стан во Скопје. А одлуката е разгледа и антикорупцијска комисија, која смета дека нема конфликт на интереси со антикорупцијска, затоа што и тие од антикорупцијска заедно со судиите ќе ги земаат целосните плати за овие 2 месеци. А животот продолжува понатаму. Владата пред 1 мај соопшти дека компаниите со државна помош ќе може да отпуштат до 15% од вработените. Нашто пролетаријатот за 1 мај се собра на бунт против собствениците на крупниот капитал и нивните миленици во политиката. Се зезаме, сите отидоа на скара.
Је ли салфета на терен? Владата донеса нови уредби по повод првомајските празници, односно полицискиот час треба да започнува во 2 часот попладне, како нели не би се групирале луѓето да прават скари. Но, македонците важат за креативен народ, па да видиме како изгледа еден македонски 1 мај во 6 саат са бајле. Ездес! ВМРО! Ездес! ВМРО! Ездес! ВМРО! Види, брат, на оваа ствар сум ја кјарил, оваа ше ми е жена. Моја малечка гулабице, дојди ти кај овој тажен цреп. Здраво, што правите и зошто не сте дома? Како дома, бре, рекоја 5 до 12, до 2, дека може, еве 7 сато да има за бајле. Традиција ова бре, жено, пикник, 1 мај, јодова да се откажиме, како? Така е, жено, извини, мала дегресија. Значи, еве, ја ќе готвам, за 1 мај мажите готват. Така ли е, жено? Така е, тој ќе готви, ене местото му го насоли фонда и ќе му изгасни скарата од што ќе готви. Салата правам сега, имаме снушти направено, ратурче, манти, едно друго од дома. Се, тој ќе готви, нош му реков еден да земи, гледај што нош ми даде. Од сервисот, од свадбата, жаба не дери. Добро, а деца дали имате, се надам не. В ГПК се во 12 ќе ги извајме, како шо по закон. Ездес. ВМРО. Ездес. ВМРО. Ездес. ВМРО. Сакаше на ракија? Е, ќе ти го земам тука, бе, ќе ти го земам. А што мислите за новите мерки на владата за 1 мај? Супер, така треба ги поддржуваме ова, коронава нисте пасите. Види, девојче, ние што сме биле у ЈНА, не ни е проблем, рано стануеме, све преме. Оца бајле, ќе напри, скара, ќе напри, се истршаат тука деца. Се со овие денеска млади ве им е тешко да направат. Ние порано сме иделе, бе, оца бајле, ќе напри, скара, ќе напри, до 12, начукаш, се избањаш у езеро, све ќе напри, се идеш дома. А со ѓубрево што правиме? Кој ѓубре? Е, оно онда. Не, нашто. Ти си. Але, стари! Како беше она питана со сотрачево и со бардачето? Ке земам со ланферов, ке ти учукам енда тишина, да гледаш дека одговараме дуга. Ние ке си го собереме тоа после и ке го ставиме тука, ѓубрето, тоа си е традиција, бе, 1 мај, знаеш како е. Тоа е, драги гледачи, вака изгледа скара за доручак на 1 мај, а на работниците им го честитаме денот на трудот. И кој те учеше тебе, бе, да се заебаш вака по сабајлечки селјак, ерен? Нема ништо поубаво од запотени мишки, вишоци храна и алкохол во крвта како вид на отпор. А ние да продолжиме понатаму. Новонастанатата состојба со коронавирусот, освен на културата, удри на хортикултурата. Тажни вести, драги гледачи. Така оваа година е откажан мајскиот традиционален цветен фестивал. Поради намалената работа на цвеќарниците за свадби, за просувања и разводи. Како што е уваат од јавното предпријатие Паркови и Зеленило, поради малиот интерес и пикот на коронавирусот, наместо овој фестивал, тие ќе одржат фестивал на венци за погреби, како посоодветен на приликите и неприликите од состојбата. Мир и спокој! Ексклузивно интервју со ексклузивен гостин експерт имаше наш Менде. Ако немате поексклузивна работа, проследете го. Јаска инсталирав Zoom и сега ќе го прашам преку компјутер еден експерт за вештачки работи, за вештачки работи. Господин експерт, како е интернето? Благодаря. Добре е, Линко. Всичко хубаво. Добре. Шо и да е тоа? Дали се точни шпекулациите од и оваа тваревина е создадена во лабораторија, шо ќе се речи од и не е природна појава? Да. Всичките исторически показатели показват, че тоа е лабораториско вештачко творение оште од времето на Тито. Македонскиот јазик е вештачки и, како што казвате вие, е создаден во лабораторијата. Каков јазик, бе? Дали си сала ти? Јаска за короната те прашам. Студио, дали може да ме прекинете? Јаска изгледа го имам люфна до гости нови. Не салам шо збора. Јас едно го прашам, тој друго ми кажва. И само не шо ви кажам. Онај, како се вика онај Филипче, никој па не кажува и очите треба се онаква да се заштитат. А сите само муцките и носо ги заштитвате. Не е убо така.
Дали председателот на опозициската ВМРО-ДПМН е ХМ вежбал во теретана, што е нелегално за време на пандемија, е прашање што ја мачи целата македонска спортска јавност. Така е, Ацо. Имено тој бил снимен во теретана во време кога не е дозволено да се вежба, а ВМРО демантира и тврди дека снимката е стара. Но оваа истрага се приклучи и главата на МВР Наке Чулев. Збунува она зошто носат маски, ракавици, зашто значи, носат полицајци. Значи, тоа е, дело е само што... оцијајот. Аха. И сега ќе ви кажам, значи... Оцијајот е токму на дланките. Да, да. И затоа се изгледа како да носат ракавици. Да. Бидејќи не е логично да носат ракавици во октомври, така? Оцијајот е, односно извршените разговори... А оцијајот, што е оцијајот? Оцијајот од светлината тоа беше. Поминаа три години од крвавиот четврток, кој ова година се падна во понеделник. 27 април беше пресвртница. Откако сите учесници во овој крвав настан беа изведени пред бубулиците на лицето на правдата, вчерашни новости разговараше со еден учесник кој сакаше да остане анонимен. Поминаа три години од немилиот настан кој што се случи на 27 април. Јубилеј кој што се уште никој не сака да го слави. Ало? Ајде ме, кај сте ме брат, па нели ке дојде, ти не знаеш кога ми се влага вака кога го гледам. Па нели ке лоциравме спомени три години после тоа, ајде не сери, ајде сум взел и вода и све има, ајде. Еј, што да ме ке си лежи, добра ти е фора, ке си лежите за прати. Господине? Ајде не се глупира, ајде дојдете, ајде. Господине? Ајде, чао. Едно кратко интервју може? Може бе. А на мојот соговорник сеќавањата му се сеуште свежи, во неговиот глас може да се забележи немир и неспокој. Што? Па како не се чувствува неспокој? Знаеш ли како ми се влада? Ама знаеш зашто јам неспокој? Па жал ми е, бе. Ама ја да сум знал дека со овие луѓе сега што се тука, дека плата ќе делиме, леп ќе делиме, немаше да влезам изве. Знаеш кој ми е криво за нив? А, тоа падна на устовен. А како според вас, после три години изгледа и работи собранијето? А како иде работата? Па гледаш дека не работи. Ајде, има ли некој собранијето? Нема ај, ли? И тоа што викаш, чека друго. Да, работи. 27 април вие во собранието влеговте се маска. Па влегове што? Што ако влегов маскиран? И сега кога гледам, знаеш како ми се влага? Ама ете гледаш, после 3 години за јубилеот сите се со маски бе. Сите почитуваат бе, тоа празник треба да биде. Еве, сеќа да другарите они со маски, ќе не може да се разпознаеме. Што ти е на тер? Чекај еве го ѕвони. Ало. Како што гледате, драги гледачи, после 3 години ништо не е сменато. Собранието не работи и сите носат маски. Студио? Тебе ти се влагали? Не. Леле, еве короната. Оф, оф. Кој? Свадбите како што ги паметиме. Тешко дека ќе се организираат и ова лето. Со полициски надзор, без синтиш и за валцер и без омиленото пајдушко и само со чочек на расстојание од 2 метри. Вака ќе изгледаат свадбите летова. Е, па сега, зете, свате, ајде, нека се зема децата, со среќа, свадбата, да ја договориме. Слушайте, ние ќе бидеме една фамилија сега и нема потреба моја бето у маски и у ракавици да го правиме, вака ќе изгледаме. Е, сега, работот има проблем. Читаах вчера на Facebook за свадба ќе можело максимум до 30 луѓе вкупно да има. 15 гости, ние 15 вие. Тоа е. Чекате малко бе, невесто. Како 15 ние 15 вие бе? Па само чичо ти са 10 души бе. Кога викам чичо ти, мислам на чичо му. Немој чичо да го забораваме. Абе како забораваме чичо ти? Знаеш колку искуство има бе? Чичо ти обавезно, са ќе скакате на други луѓе. Оти свате, добро шо ни да доа нас и за 30 луѓе, среќа што е трудна, да не беше трудна, ќе требеше на декември да правиме. Да вестата трудна, да. Не и се познаваме. Е, па не и се познаваме, па на зето па му се познава. И... Добро да е на некој да му се познава. Бито е да ги венчаме децата. Ајде, бре, разбираш. Ајде, бито е да ги подпишеме тамо. Друг проблем што е сега? Шо бе свадбата проблем? Свадбата ќе мора да ја правиме денски. Од 5 сабајле до 2 саато максимум треба да завршиме. Тате, кога ќе одам ја на фризер? Демори па ти фризер. А, бе, снашке. Чичо ти под зградата има фризерница. Ти ќе се јавиш колку саато сака има да направат кукла. Ете ти. Знаеш што е друго проблем? Локацијата.
сега ќе требало минимум 2 метра да има расстојание помеѓу гостите. И сега се викам да беше сајамо да него суши, а таму ќе направиме. Сега локација што да правиме? Свате бе. Абе чичо ти ќе среде, на стадион ќе направиме, со стадионот со вака стојат. Не ми се кири. И сега свадбата кога ќе правиме тоа на сваде, на главната маса тука само младенците ќе бидат. По 2 метра. Евентуално и чичо ти. Он кој ќе седне по друго ебе, од маја личен масата бе. Тоа е евентуално. Како седи чичо. А за Бидермајер шо правите? Кумо ќе го донесе Бидермајер. Ќе го донесе, ама тие треба да биде дезинфициран, кој ќе житкаме тамо. Како ќе се ваќе ту гужва тие? Бидермајер е проблем на чичо ти. Он знаеш колку искуство има и со фарајни и со факјајни бе. Еј, значи... Еј, шо ми е кей, вака шо ќе бидеме една фамилија, значи, чичо ти, а? И таман се он, кога ќе го фате Бидермајерот, тој може и со дезинфициент свака и ќе по масите и ќе дезинфицира, ќе прска по тоа и се ќе биде тоа. Добро бе, свате писане, мора сите во исто време да играт оро, 15 души ќе изиграте на оро, 15 души друго оро, ќе се договараме. Сватата ќе истераме со ваков чичом, него сега, та не знам дали има правила тука за прва брачна ноќ, тоа 2 метра, како ќе биде тоа за прва брачна ноќ сега? Абе чичо ти ќе легне меѓу вас. Абе шум ми е мило вака. Штета да ти кажам, штета со 30 души што ја направи, а гледам некни па 30 луѓе максимум за свадба, а вамо за погреб можело до 100 души. Како не беше погреб овоа веќе собереме сите најкомотно вера. Па ќе има и погреб. Ево, чичо ти. Е, чичо му, чичо му. Чичо. Јао, чичо ти бе. А сега за тоа што светот на луѓето и не е нешто посебно, за момент ќе влеземе во светот на животните. Не сме Ла Фонтен, ама еве една многу поучна македонска басна. Уживајте. Во една земја позади 7 маркети и едно езеро заштитено од УНЕСКО, си живеела една жена. Жената била вредна како мравка, но и многу умна. Па си седела дома по препораките на СЗО за заштита од корона. И тогаш на вратата тропна еден представник од владата. Аз тропнах, зајко! Леле, еве короната. Офов, кој е? Зајко му пати отвори, кој да биде? И кога жената ја отвори вратата, зајакот на колена почнал да моли за скршен денар. Зашо ти са тешки времена са? Нели треба да се парички за короната да се победи, нали? Е сега кој колку може да донира, како викат американците, нели? We are all together, we are all in this together, нели? Дедевето го донирав. А, само дупеш. Донирај, а? Дедевето им немаше друга опција, мореше да го донираш. Сега не ме дупи. Добро, добро, ајде, еве, знам, тешко ви, еве. Фала ти. Фала ти. Ке ти вратам после избори, со скромност рече зајакот. Ке те запомнам јас. А, шо се вие, бе? Чак, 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 чак. А, зајко ќе го дупат, бе. Зајко ги дупил сите, бе. Аз мечката да дупих сега, ако идех на ома, мај, нека не говора многу. Зајакот скокна и го снема в час. А на вратата дотрча кума лиса. Наитрата судивка во шумата. Да побрцаме, бидејќи јазовецот ме чека на работа пред судот. Кај лисите? Ти шо сакаш? Добар ден. Ве молам, ако ви остане нешто за мене, знаете, јас сум судија и ние деца имаме. Не е ово гладни да бидат тие. Па јас ќе ви се најдам некој пат пак за маж, за дете, за некој рочиште ќе ви закажам и така. За превари нема осигурителна полица. Нема осигурителна полиса. Ке размислам два пати кога збори кума лиса, си рече жената во себе. Абе, вие на државата и пресудивте, ама ај, не најдовте се нас вака, па ќе не бричите. Не, за бричите си има бербери и таква работа. Опа, ви благодарам многу па да се гледаме зубо, службено да не се гледаме и све така, и така. Пријатно. Кума лиса избега со зграбениот плен, но се појави волкот во истиот ден. Ле, ќе го одмонтирам звончево, јас жимицу. А, шо сакаш ти? Господи, не што сакам јас. Што сакате вие? Да не си Јеховин сведок? Но волкот не беше Јеховин сведок, туку нешто сосема друго. Господи, јас сум Кико, папагал политичар.
папагал, да не си волк? Не бе, господи, така ви се чини. Тоа е се од осјајот. Гледате? И волкот, овој папагал од Кико, од жената побара нешто ситно. Господи, им дајте 200 евра. За после да земете 400 и 500 евра, ќе ви се врати се тоа. О, тоа нешто ко магионичар му иди, а? Абе, господи, значи 200 евра да ми дадете, после да се врати 400-500 евра, да не се повтарам као папагал сега. Добро, на, еве ти, ајде. Фала многу. Ке ви ги вратиме после кризата. Кога дојде време жената на своите синови да подели, да даде, не остана ништо од парите за таа да јаде. После која криза, бре, 30 години во криза сме, во криза, после криза. Уствари, како беше папагал, бе? И МПЦ, и ИВЗ, и судиите, и сите животни во басната се сити. А сиромашната жена остана само со доблез да се кити. Добро вечер, бар, кафе бар. И ова недела, како и секоја недела со вас, карантин бенд. Твојот прв избор. Брилијант. Водечко масло за јадење според потрошувачите во Република Македонија. По сите карактеристики. Секојдневно се стремиме да ги оствариме целите кои ги поставуваме. Преку нив го трансформираме нашето однесување и односот кон околината. Веруваме дека промените се есенцијален дел од процесот на создавање квалитет. Токму затоа го креиравме новиот дизајн на Магнезиум 400 Plus B комплекс за секојдневна употреба под брендот Multi Essence. Multi Essence е нашиот влог за здраво секојдневие од Алкалоид. Открите ја моќта на готвењето на Гранит и внесете нова страст во вашата кујна со премиум садовите за готвење Розмарино Голдстоун од новата купон плюс акција на Tinex. Софистициран и елегантен изглед. Напредна 8-слојна технологија. Оригинална Gold Granite облога од вистински гранит со ефект на топол камен, која нуди рамномерно распоредување на топлината за здрава подготовка на храната на природен начин. Засилено челично дно, погодно за готвење на сите површини, за професионални перформанси. Од 7 март до 10 мај, собирајте купони и со соодветна доплата одберете од садовите за готвење Goldstone и започнете да готвите поздраво за вас и вашето семејство. Разбудете љубовта кон готвењето. Tinex. Две компоненти во една таблета за брзо и силно дејство. Парафен за ден без болка. Погледни поинако, не сум само празна кутија. Утре може да се вратам во нова форма. Амбалажата што има минато, може да има и вина. Ослободете се од хартијата и од композитот во новите сини контейнери во вашиот град. Заедно за почиста животна средина. Селектирај иднина. Пакомак. За предпослед... или беше предпредпоследен пат во вашите животи, пред да отидат на постојана работа во Brisbane, Австралија, нашите дзуници, нашите славеи, нашите дзуници, нашите славеи, нашите карантин бенд! Добро вечер, бар, кафе бар! И ова недела, како и секоја недела со вас, карантин бенд! Јас сум Перо Карантин, а ова е... не е битно. Ева една порака гласи поздрав до сите оние кои што некогаш беа малолетници со еден стар хит, па вели. Луда, луда си по мене ти, што направив, што се заљубив. Млада си ја убава, ко од Бога створена. Гори пламен во тебе. Не сум казанова, свати ме. Оди дома, малолетничке. Многу млада си за љубење. Па тоа е, дечко. Оди дома, малолетничке. Многу млада си за љубење.
Облечи се и оди си. Се што било заборави. Е, значи, е, ова е тоа дечки, ја шо го зборам цело време. Ова е тоа фантазмагорично. Е, ова е тоа. Само може ли за моја душа онаа песана? Она, не знам, не ми текне као се викаш, ама од оној бендон ме речи го на врв на јази ми е како беше, бе, леле. Бе, песниште. Ми текне. Е, тамо, на, хајде. А и тебе сам, а сит кафану, а сит кафану, сит кафану, сит кафану, фану, фану, она ме је оставила, а због вина ме напустила. Та-ра-ра, а сит кафану, а сит кафану, а сит кафану, фану, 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 она ме је оставила, због вина ме напустила. Дај вамо еви 100 евра и одна жена ми картица да пири, ау, пи***у матере! Е, благодарја, момчета, ја таа хубава песна во колата ја слушах. А може ли сега една, вие шо викате, македонска народна песна? Македонско девојче, китка шарена, во градина набрана, дар подарена. Това е стара българска песна. Ще ви замалявам на Денко верзията. Обаче няма проблем. Българско нещо било. Българското момиче, китка красота, в градината защита, мерси за подарја. Има ли? Няма, няма. Ај, вратете ми 50 евра. Како се бре? Врати ми 50 евра, што сега? Тоа беше се за овие вчерашни новости. Се надевам дека карантин бенд ќе ги извадат од студиото и ќе ги донесат присилно да ги слушате под вашите балкони затоа што ми дое преку кутлача од нив. Добро утро. Добро утро и од мене. А ако не сте се истуширале за 1 мај, сега е одлично време да го направите тоа. Сега сте чекор за ците. Луда, луда си по мене ти. Што направив, што се заљубив. Млада си ја убава, код Бога створена. Гори пламен во тебе. Не сум Казанова, свати ме. Оди дома, малолетничке. Многу млада си за љубење. Оди дома, малолетничке, многу млада си за љубење. Облечи се и оди си, се што било заборави.